Првата трка Спектратон во организација на Зегин со една хуманитарна мисија за која еве ќе ни каже Чико Благој како помина првата трка, дали сте задоволни од учеството и од она што се случуваше овде во аеродром? Прво, не да сум задоволен, премногу сум задоволен. Тоа што го направи Зегин и неговите, како да речем, соработници од познатите фирми, да не ги набројам, многу се, исто така од вработените во Зегин и посебно на ќерките Викторија и Кристина. Посебно сакам да напоменам дека една ваква приредба ја не сум видел, толку организирана, спонтано, и тука дојдоа луѓе кои, како да речем, на еден начин со волја да помогнат за една хумана акција, која досега не беше толку покриена ниту медиумски, ниту организационо, ниту па да речем со некои хуманитарни она потези од индивидуалци. И самата акција донесе луѓе кои доброволно се пријавија, над 2000 луѓе кои си дадоа свој прилог за да учествуваат, што значи и се собра некаде, како што рекоа, 15.000 евра доброволен прилог, тие што трчаа сите се платија, и на тоа сето Зегин даде уште 50.000 евра, и плюс целиот организационен потпат во организација на Зегин. Сакам да дадам една порака, дека ваква приредба не можат да основат политичките партии кои се собираат, разбираш, иако им даваат и сендвич, и им обеќаваат работни места, не можеше толку луѓе од различни, она, како да речем, она нации, од различни националности, од различни професии, од различни годишни старости, видите, од најмалите па до најголемите трча со љубов, со волја, со една желба да им се помогне на тие луѓе кои се од ауто, она, болеста. Така да, трчавте и вие на оваа трка, на 79 години, секоја чест и за вас. Да, не, јас трчав, да се разбереме, нормално, и уште еднаш вака апелирам до сите, дека ваквите акции не треба да бидат само својствени за Зегин, тие треба да бидат својствени и за сите луѓе кои сакаат да помогнат. Да, да. Благодарам. Уште еднаш благодарам и до сите што учествуваа, благодарам и идните кои ќе се уклучат на ваквите хуманитарни акции. Благодарам.